Нашата колешка Елизабета, која што мислам дека се јавува од убавото сончево кале. Елизабета, ќе ни објасниш, ти си на едно риче во Скопје, од кое што гледам седмата си во некаква буба, повели? Точно така. Денеска линкот одлучивме да го започнеме вака. Од оваа буба која што за некого е само една стара кола, стар автомобил, меѓутоа за некој друг па ќе има навистина големо значење. Најчесто тоа се однесува на оние љубители на олдтајмери, кои што ваквите коли кои што се стари повеќе децении им значат многу. Ги сакаат како собствени деца, се грижат за нив и ги негуваат. Господинот Елвин Садиковик е еден од нив, кој што всушност е и подпредседател на, мотоклубот Буба. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро и добро ве најдовте. Како што ве најави, вие сте еден од членовите на мотоклубот Буба, кој што е клуб за олдтаймери, односно автоклубот Буба. Подпредседател сте на клубот повеќе време, меѓутоа, она што ги интересира нашите гледачи е што всушност представува овој клуб и каква е вашата пасија кон олдтаймерите. Токму така како кажавте, значи Буба клуб Македонија, клуб за историски возила. Подпредседател, па пасијата и љубовта кон олдтајмерите датира уште од најраните детски денови. Тоа е една љубов кој што нашите родители ни ги пренесаа нас. Татко ми пред 60-ти на години повеќе возилото го има купено, значи некаде 1969 година. Така да подоцна кога се родив јас, можеме да кажеме дека сите најубави моменти во животот, значи првите патувања, првите одмори, првите веселби ги имаме поминато со ова возило. Така да љубовта кон ова возило е навистина голема. Вие имате љубов само кон овој модел на возило, кон ова возило конкретно, или пак сте љубител на сите олдтаймери? Генерално, бидејќи поседувам олдтаймер, нормално дека ние ги сакаме останативе олдтаймери, меѓутоа како собственик на ова возило, кој што морам да го напоменам и гледачите ваши да дознат дека Бубата е едно од најпродаваните возила во историјата на, автоиндустријата, значи е продадена е во бројка над 21,5 милион значи, примероци. Така да, како собственик на ова возило, сепак можам да кажам дека најповеќе го сакам ова возило, меѓутоа исто така сум љубител и на останатите олдтаймери кои што ги имаме во нашата држава. Кога одите на подолги патувања, одите со Бубата или пак користите друг начин и превозно средство? Видете, патувањата со Буба на долгите релации е нешто највозбудливо што може да му се случи некому, така да исто така патувам со Бубата на долги релации и верувајте, тоа чувство е прекрасно, бидејќи било каде да се движиме, не само Буба, генерално зборам олдтаймерите, значи тоа е возило кое што навистина плени многу насмевки, воздишки кај луѓето, бидејќи во овој случај, како што може да видат гледачите, Бубата има една специфичен облик и е, можам да кажам, синоним на квалитет и издржливост и во 60-тите и 70-тите години можам да кажам дека беше и символ на мирот во светот. Со останатите ваши клубски колеги од клубот имате и активности, тоа е она што би сакала следно да поразговараме. Честопати имате и изложби, имате и така наречени нели движења низ градот како мини изложби. Пред неколку дена снимавте и реклама заедно со сите останати. Тоа значи дека ова е интересно и често се бара на пазарот. Секако, Буба клуб Македонија датира од 2010 година и можам да кажам дека е еден од клубовите, односно клуб, јас сум основачот и, првиот председател и можам да кажам дека е ги удри темелите на тоа клубско делување на олдтаймерите во, нашата држава. Како клуб имаме 4 настани во текот на годината. Тоа се настани, едниот е ронденденски собир кој што ги имаме, вториот е во јуни месец е светскиот ден на Бубата и останатите два собира кои што ги имаме во текот на годината се собири за дружење и забава со останативе колеги и останативе олдтаймерчи. Имате ли дружба и со колеги од странство? Имаме, меѓутоа заради пандемијата во моментов сите активности во регионот и пошироко се стопирани. Се надеваме дека со заминување на оваа кризата и на стопирање на оваа кризата ќе имаме можност да гостуваме и да ни бидат гости останати од тај меѓу од
регионот. Се ценат ли многу на пазарот на трудот олтајмирите, односно доколку би сакале да ја продадете бубата, дали има голема вредност или пак сентименталната вредност е таа која што ве врзува? Во минатото можам да кажам дека на нашите простори можеби нема, не беа некако прифатени во смисла не беа гледани така. Меѓутоа, со самото формирање на нашиот клуб и останатите клубови во државата, како минуваат годините, олтајмирите не само во наши рамки, туку и во светски рамки добија многу голема вредност и големо значење. Така да денеска, доколку сакате да земете или да купите и да бидете собственик на едно возило кое што на вистина е добро сочувано, реставрирано по сите стандарти, фабрички стандарти на тоа возило кое што е произведено во, значи, од годината на производство па до ден денес, на вистина е многу скапо, меѓутоа и одржувањето и на ова возило стварно е скапо. Имаат голема вредност и можам да кажам со голема слобода дека овие возила покрај сите културни наследства на Република Македонија се исто така и културно наследство на нашата држава. Доколку имате можност да бирате освен буба, кој е друг модел или сметате дека исто толку вреден како што е бубата, олтајмер? Прво би секогаш останал на бубата. Тоа бидејќи сум собственик на бубата и ја сакам како своје возило, генерално сите, значи олтајмери не можеме да ги двоиме бидејќи самиот збор олтајмер значи си има своја дефиниција дека тоа се стари возила, така да секое возило е убаво под на свој начин. А вели освен тоа што сте љубител на олтајмер, вие сте и туристички водич, размислувате ли никогаш да направите и една конекција помеѓу едното и другото, можеби да направите тура за туристи каде што ќе дојдат и ќе ги погледнат олтајмирите? Секако, тоа е во план, бидејќи мојата професија е туристички водич, еве како што може да видат и гледачите се наоѓаме во, значи, на калето, на Скопското кале тука. Планираме ете здравје во блиска иднина, доколку пандемијата помине и ги поминеме сите овие кризни денови, односно кризен период во кој се наоѓаме сега, значи по нашето здравје и здравје на останативе. Планираме како подпредседател и ние во клубот планираме, ќе направиме таква една комбинација во кој покрај тоа што туристите ќе ги видат културното и природно наследство, односно богатство на нашата држава, ќе може да ги видат и овие стари возила. Имаме и прашање од студио, колку што ме информираат од режија. Елизабета, баш ми интересира директно да го прашате соговорникот. Која е цената на оваа буба и за колку всушност од прилика буба во оваа состојба може да се набави денеска на пазарот? Колку чини оваа буба, конкретно вашата буба, и за која цена може да се набави буба денеска на пазарот? Видете, не можеме да кажеме, проценката е вршат луѓе кои што се колекционери или посебни куќи. Значи, во светски рамки постојат такви куќи. Кај нас, на нашиот пазар, мислам во нашата држава, вие може да најдете буби. Меѓутоа, се помалци и помалци се наоѓат, бидејќи луѓето ги чуваат како олтајмери. Варира цениве, не можеме да ви кажеме поточно, меѓутоа варира цениве. Не е проблем да вие купите некоја буба во висина од 500 или 1000 евра, меѓутоа понатамошното реставрирање и одржување на возилото за да ја вратите во таа положба кој што вие сакате е навистина многу скап. Така да некоја вредност не би можел да ви кажам сега во пари или во сума, меѓутоа вредни се и скапи се. Вие за колку би ја продале вашата? Воопшто не би ја продал, бидејќи сум емотивно врзан со возилото. Тоа е возило на татко ми покоен, на моето семејство, кој што буди многу убави спомени во минатото. Татко сум на три деца и се надевам дека ете и оние многу сакат и сакат бубата и секојаш доаѓаат на нашите вожни, на нашите изложби кои ги имам и се надевам дека ќе можам и на нив да им ја принесам таа љубав токму на оваа возила. Сигурна сум дека ќе биде така, барем едно од трите деца најверојатно ќе ја наследи оваа буба. Ти благодарам за денешното вклучување во утрински бриф. И вам ви благодарам многу. А со овој разговор посветен на страствените љубители на олтајмери се одјавуваме од Скопското кале.